И покрај тоа што земјоделците со децении се жалаат на проблемот со оризот, одговорните се уште не започнале да го решаваат, а камоли да зборуваат за некакви резултати. Некогаш стратешка култура со гарантирани цени и откуп, сега таа е препуштена самата на себе. Пазарот си поигрува со производителите, а државата уште повеќе. Во увозот владее хаос, во откупот безредие. Во таква ситуација никој не е задоволен, уште помалку оптимист дека нешто може да тргне на подобро. Најзагрозени сепак се земјоделците кои се доведени до работ на екзистенцијата, а се работи за култура која бара специфични услови за одгледување и големи влезни трошоци во производството. За да се произведе 500 кг арпа од 1 декар површина, земјоделецот треба да инвестира околу 8.000 денари. Со овие пари треба да платиорање и дрлање, семенски материјал, наводнување, пестициди за заштита од плевели, вештачки ѓубрива, жетва и транспорт. Доколку ги продаде овие количини по сегашната цена од 18 денари за килограм, ќе добие 9.000 денари, под услов да му ги платат. И тоа во пари. Тоа значи дека цела година работел за 1.000 денари. Многу слабо. Многу. Хектаро дали има 4 тона. Што се должи тоа? Па на сушата превише пекол, летото, слабо наводнување, лоши препарати за прскање, се по-лошо и по-лошо. Ама година с година не може да се погоди, зависи од елементарните непогоди. Како е моментално питаме да носиме, да биеме, препунени фабриките од ориз, од лански ли, полански, каков е, увозен ли е, нима ред за биење, не може да дојаме и до пари. Цената моментално е таа 40, 38, белиот, а арпата е 16, 17 до 18 динара. На земјоделците одговара 50 со 25, најмалку да е. Ваквите состојби во оризо производството лесно може да доведат до целосна замена на културите во Кочанската котлина. Бидејќи нема друг излез, земјоделците ќе морат да го произведуваат тоа што има цена и се продава на пазарот, како пченка, граф, компири и градинарски култури. Проблем ќе останат оние површини што се длабоки и калливи, па на нив и не може друго да се одгледува.